Следејќи ги стапките на Европа, Штип ќе биде првиот град во државата кој ќе добие подземни контејнери со цел да не се шири непријатната миризба која досега се чувствува надалеку од стариве надземни. Покрај тоа, кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО Наумов ветува нови асфалтирани улици, како и решавање на проблемот со уличното осветлување. Асфалтирање на сите улици во општината, било градски, приградски или селски. Улично осветлување и канти за отпадоци на секои 100 метри во сите делови на општината. Изградба на подземни контејнери за отпад каде ќе се рециклира отпадот, со што ќе се влијае на еколошката чистота на градот. Контејнерите се еколошки и се подземни, за да не го загадуваат градот. Секаде во Европа се прават и веќе е забрането надземни контејнери на улица со оглед дека шират непријатна миризба. Остануваат уште 10 дена по завршувањето на предизборната кампања, период до кога кандидатите за градоначалници треба да го убедат гласачкиот аудиториум во својата изборна програма.